на овој митинг покажуваат дека граѓаните ја најдоа вистинската патека за подобар живот во Арачиново. Денес патриотизам е да се создават нови работни места, да има поголеми примања на семејства, да имаме чиста вода за пење, канализација, училишта, градинки, здравствени установи и услуги, патишта, а со еден збор подобар живот. Градиме едно општество за сите. Носиме живот еднаков за сите. Ви благодарам што верувавте дека е можно во Македонија да се гради едно општество за сите. Благодарам и да продолжиме да ги заокружиме промените да има живот и во Арачиново за сите. Да покажеме и дека сме подготвени сплотено и единствено да работиме за подобра иднина.